Градското аматерско културно-уметничко друштво „Браќа Гиноски“ од Гостивар годинава одбележува седум децении постоење. Да се биде чувар на традициите, фолклорот и обичаите 70 години претставува света мисија и значајна обврска, како во однос на минатото, така и кон идните генерации. Почетоците на друштвото датираат од 1950 година, кога група на млади гостиварци се собрале да ги продолжат активностите на претходно постоечкото друштво, познато под името „Шивачки“. Чекор по чекор, „Браќа Гиноски“ се развивало и ги зголемувало членството и настапите. Првите резултати друштвото ги бележи во 53-та година, каде што на натпревар на градовите во Битола ја освоија наградата на најуспешно друштво од западниот регион на Република Македонија. Веднаш потоа почнува со своите активности ова друштво и се зголемува бројот на членови, така да негде во 56-та година достигнува до околу стотина членови кои биле распоредени во секција за староградски песни, која прераснува и превзема активностите на градскиот хор, а за потоа да се формира и драмската секција. Друштвото досега учествувало на бројни фестивали и манифестации во земјава и во странство. Најголемиот меѓународен успех го постигнало на фестивал во Турција. 85-та година за прв пат друштво гостува на меѓународен фолклорен фестивал, не сметајќи тука гостувања низ Југославија, бидејќи тоа време живееме во таа држава, во една држава, зема учество на меѓународниот фолклорен фестивал Мармара во Истанбул, Република Турција, каде што во конкуренција од повеќе од 40 културно-уметнички друштва од Европа, зема прво место и тоа е најголемото признание што нашето друштво го има освоено во текот на своето постоење. Во последните десетина години друштвото се соочува со финансиски потешкотии. Од раководството велат дека неопходна е поголема поддршка од државните и од локалните институции. Минатото на ова друштво било блескаво, на културно-уметничкото друштво „Браќа Гиноски“, било блескаво. Јас дојдов негде во 2002 година, ги вклучив моите деца тамо во фолклорот да играат, така да јас добив ентузијазам да учествувам во тоа, што финансиски, што со свој труд, значи бев член на тоа друштво. Еве сега овие последни 5 години сум и претседател на културно-уметничкото друштво. Телевизија Кисме Нада во наредниот период ќе посвети емисија за седумдеценискиот јубилеј на гостиварското културно-уметничко друштво „Браќа Гиноски“.